Во натпреварите од 20-тото коло во рамките на Втората македонска фудбалска лига и група Исток се постигнаа следните резултати. Тиквеш Платховица 2:1, победа Валандово Борец 0:5, Осогово Брегалница 0:0 и Каменица САСА Беласица 0:3. Табела. Беласица е на првото место со 46 бодови, второ место Борец 38, Брегалница сега е трета со 37, четврто место и петто место делат Кожув и Тиквеш со по 30 бодови. Шесто место Платховица 23, на седмото место Каменица САСА има 18, осмо место Осогово 13 и на деветото последно место Победа Валандово со 10 освоени бодови. Веќе утре вторник ќе се одиграат натпреварите од вонредното 21-во коло во кое ќе се сретнат Платховица Каменица САСА, Беласица Осогово, Брегалница Победа Валандово и Кожув Тиквеш. Слободна во ова коло ќе биде екипата на Борец.